Не е тешко да најдеш време, тешко е да најдеш луѓе кои го заслужуваат. Добро вечер. Добро вечер. Премиерот најави. Од февруари месец 2025 година германски туроператор ќе носи 35.000 странски туристи годишно во Македонија. Дневно на Скопскиот аеродром ќе слетува по еден авион со 190 патници од Велика Британија, Германија, Франција. Нашите сограѓани масовно се мобилизират да ги пречекаат овие скапоцени странски туристи. Сега ќе влеземе спонтано во домот на едно наше семејство да видиме како тие се спремаат и учат странски јазици. Ага, вуле, вуку ше авек моа се суа. Ова на француски. Француски. Вуле. Добар ден. Добар ден. Еве, ние вежбаме. Ако продолжете вежбаме. И сега ќе видите што сме научиле. Прво на англиски. Ај прво ти. Hello my friend, I love you very much. Hello my friend, I love you very much. Hello my friend, I love you very much. Учиме и француски. Може ја прво, чек. Ај, ти знаеш француски. Vule vous coucher avec moi ce soir. Vule vous coucher avec moi ce soir. Vule vous coucher avec moi ce soir. Германски. Ein, zwei, drei, vier. Deutschland, Deutschland, ich liebe dich. Ein, zwei, drei, vier. Deutschland, Deutschland, ich liebe dich. Ein, zwei, drei, vier, Deutschland, Deutschland, ich liebe dich! Ей, Deutschland, Deutschland! Секоја чест, како што можете да забележите, нашите сограѓани се масовно мобилизирани да ги пречекаат овие скапоцани странски туристи. Македонија е на нозе, кај ли ќе ни биде крајот по февруари 2025 година? God bless the Queen! God bless Мицковски. God bless ВМРО, ДПМН. Браво. Значи, толку од овој извештај и Господ да ме благослови и мене што учествувам во оваа весела пропаганда. Добар ви ден, може ли кратка анкета? Може повели дечка? За само 10 години, бројот на студенти е намален за над 7.000. Најголем пат се бележи на државните универзитети за 22%. Па многу испршуваат да ти кажам на државните универзитети. На приватните е малку по-лабавко и кој има пари, таму си оди. Кој е луд у денешно време да троши време на учење? Што мислите, дали Груевски ќе биде ослободен и ќе се врати во Македонија? Шо ќе мој конкуренција на Мицковски? Па не е будала да се става трн у здрава нога. Полицијата е подготвена да одговори на секој обид за дестабилизација, велат од Министерството за внатрешни работи. Што ќе кажете за тоа? Па што да кажам, дечко? Некој сака да предизвика меѓуетнички тензии, ама џабе му е. НАТО ќе не брани од самите нас, така да безбедни сме, не се секири. Шеф на граничната полиција нападнал вработен полицаец. Нападнатиот полицаец побарал лекарска помош, а подоцна да биде прегледан од лекар, побарал и неговиот предпоставен. Па да ти кажам, јас и двајцата се нездрави. Абе, луѓе, ако сакате да се тепате, нека ви заврши работното време, па идете и спотепајте се негде на некоја ливада, не на работа, глупости. Бугарија го одби предлогот на Орбан да посредува помеѓу нив и нас во спорот, нели? Баш на оваа тема размислува вчера, и сега ќе ве вратам далечната 1992 година, кога почна спорот меѓу Македонија и Грчка. Тогаш имаше една Лисабонска декларација, они не изблокираа, и таа 92 година, јас бев млад, убав, шармантен и сето тоа, и за да го решиме спорот со Грчка, поминаа 26 полни години, 2018, нели, преспански договор. 2018 година јас имав 51 годин. Добро, еве, сега поминаа 6 години, сега имам 57 години и си викам, е, мој Горане, ако го тегнеме спорот и со Бугарија во наредните 26 години, ти ќе имаш 83 лета кога ние ќе ги почнеме конечно преговорите со Европската Унија. Јака математика. Јака и тешка математика. Значи, прво ми ја изедоа
младоста, сега ми ја јадат зрелоста и тешко дека јас ќе дочекам оваа наша државичка да влезе во Европска Унија. Тешко, многу тешко. Ајде сега, не бидете песимист, господине. Може ви ќе живеете 100 години. 101 година живееше прадедо ми. Ако се метнам на него, да, ќе видам нашава земја во ЕУ, ама тешко, дечко, тешко. Не верувам. Јавен линч на опозицијата, партизација, закопана европска иднина, вака од СДСМ ги оценија првите 100 денови влада. Види, СДСМ е зафатен од цунами. Таму ни се знае што се збори, ни се знае што се кажува, ни се знае што се прави. Значи, партијата е за никаде. Јас им посакувам на СДСМ да се консолидираат во наредниве 8 години и да станат една достоинствена опозиција. Чекайте, чекайте, како мислите 8 години? Од каде 8 години? Зошто 8? Па, како што тргнале овие, ќе владеат 8 години. Вие гледате во иднината? Гледам, да. Еве сега, например, осетјам дека ти ќе почнеш да штуцаш. Майко! 8 години? Господине, 100 денови, нова влада. Што ќе кажете? Одлични 100 денови. Сега со овој унгарскиов кредит ќе заживееме економијата. Донесовме 4 нови странски инвестиции. Отвараме нови градинки за дечињата. Позајмивме локомотиви од Србија. Балансерот отиде у пензија. Ќе го смениме законот за јазици. На европејците им сржавме дека нема лабаво со нас и дека ние имаме начин како да го решиме спорот со Бугарија. Сума сумарум, лом направивме. Баш и ме гајле на европејците што сме им сржале. Ние. Не е така. Според моите информации, европејските бюрократи се потресени од нашата одважност и горделивост. Например, кој? Е, зини да ти кажам, тоа е строго доверливо, не смеам да зборам. Сега и да не молат, нема да бидеме дел од новата влада, вели лидерот Ахмети. Ние да го молиме! Ние да го молиме него! Се слушали тој ве шо збори? Ама е добро, не му замираме човекот у години, ама треба да е малце посериозен. Ви благодарам, господин. Ајде повелете тазе скопска вода, струмичани и струмичанки, повелете тазе скопска вода за готвење, добар за пиење, за се. Ден, добар ден, госпожа, како сте? Добро, шо продавате? Продавам вода, скопска вода, од Рашче, прекрасна вода, да си готвите, да си ја пиете. Малце е хлорирана, ама нема врска, тоа не е страшно, битно е дека нема лантан. Лантан ли? Лантан. У нашата струмичка вода има манган, нема лантан. Госпожа, а лантан, а манган, исто ви се фаќа. Вие струмичани немате вода за пиење, така ли е? Така. Немате вода за готвење, така ли е? Така. Е, па така. Ја затоа дојдов овдека да ви продавам скопска водичка. Знаеш шо, а колку пари ти едно литро? Цела туба, госпожа, ја продавам за 40 денари. Живо джабе. А имаш ли што тубички да ми даш? Имам бе, госпожа, како немам. Ја живеам у оваа куќа. Ке ти донес? Ти ми ги донеш? Ке ти донес? Ке ти донес? 21 век без вода, е. Е, тоа ти е, госпожа, шо ќе правиш? Дале, има да правам бизнес, бре, до нова година ќе бидам милионер. Ајдемо, 100 тубички, а? Ајмо, народе, повелете, ајмо, народе, повелете, питка скопска вода за пиење, питка вода скопска за пиење, чиста како солза и солза грчева ја пие оваа вода, вода за мерак, повелете, народе, ајмо! Што правиш, бе, ти туга? Па еве, дојдов на вас, тетовци, да ви продам вода, пошто вие немате и ми текна од Скопје да дадам да правам бизнес. Да ти кажувам, брат, катастрофа. Е. Катастрофа, еј, два дена имало вода, денес го отварам чешмата суво, не паја ништо, нема ништо, не. Значи, катастрофа, овие таму, доле во долно Тетово, они имат вода, ние тука горе, нема ништо, не можеш да се истушираш, еве, пе мишките, брат, катастрофа, глеме. Твор! Многу лошо, многу лошо да ти кажам. Е, знаеш што, уште кога сум бил мали деца, секоја година кажувале дека од до година ке го прават водата, ке го средуват и ке има вода, ама нема вода, не го прават бе, нема вода бе. Епа, затоа јас дојдам да ви продам вода и да си купиш туба, ти е само 40 денари. 40 динара? Аха. Знаеш што? Што? Ке ми даваш 200 комада, 200 туби ке зимам, ке плакам у кеш.
Па да не мислеше ти со картица на шо ти личам ја на банкомат, нормално кеш бе, брат. Бе, море, да живи 21 век. Да живи, плукај кешот. Идам јас да истоварам од камион. Иди товара, ја ќе го спремам парите сега. Ајде, ајде. Ньо, ди, тре, ашта. Значи, не се секирајте, го викнав колегата Јован, сега ќе дојде. Кажете ми да не сте случајно за нешто, кафенце, сопче, виски имаме, ако сакате. Не сум јас за ништо, бесен сум како рис сум бесен. Нема потреба да се секирате, ќе ја средиме работа. Стварно нема потреба. Се ќе средиме, се ќе си видиме како што треба. Ајде! Ева го колегата Јован. Добар ден, добар ден. Добар ден. Добар ден. Повели, седни колега. Сакам да се запознаеш со татко и на Пенелопе од 9 Б. Ова е низиниот татко. Драго ми е. Не ми е драго. Имаме еден сериозен мовет со вас, колега Јова. Што педагогот вика дека е сериозен мовет, мора да е смртно сериозен нешто. Јован, Јован, значи, да не се шегачиме сега. Вака, дали е точно дека ти си ја терал Пенелопе да ја каже азбуката од првата до 31-та буква. Точно е, директоре, ама не ја терав само Пенелопе. 20 ученици ги терав да ја кажат. И замислете, од 20 ученици 9 не ја знаела. 9-то оделение ќе завршат не ја знаат азбуката. Замислете, скандал! Аве, море, скандал е тоа што ти си ги омаловажувал децата тука дека не ја знаат азбуката. Тоа е скандал, бе! Не се согласувам со вас. Не заболе мене дали ти се согласуваш со мене или не се согласуваш. Чекайте сега да ви кажам, колега Јован. Како прво, не е убаво што сте ги малтретирале децата да ја пишуваат азбуката, а они се 9 одделени. Како второ, драконска е казната. Сте ги натерале тие деца што не ја знаеле азбуката да ја напишат три пати за домашно. Е, па тоа не е педагошки. Не оди така. Не оди. Зашто? Мислам, азбуката, азбуката. Што сте сакнали толку со азбуката? Зашто? Добро, директоре, дали има енглес или французин што не ја знае азбуката, кажете ти се. Е, ама чекай се, сакаш да ти донесеме енглес или французин или тука? Да, и с кимес да ти донесеме? Ма не те разбирам се. Слушай, бе ти, слушай, ја не ја знам азбуката, бе, ја не ја знам азбуката. И шо? Е, шо возам? Мерцедес возам. Имам фирма, бизнес, 20 вработени. Браво. Ти што возиш, бе? Спарк, 200.000 км по минуту. Супер. Слушай, јас сакам овој човек тука да ја се извини на моја Пенелопе, пошо ја маловажил таму пред другите деца, пошо иначе успротија ќе се бунам во министерство. Под секретарот таму ми е другарче, а вие добро знаете кој сум ја, така? Да, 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 не, нема потреба, нема потреба. Нема потреба, ќе ви се извини? Ќе ви се извини? Ќе се извинам, кој ќе си го видам тилот. Ама како така се, ова не е педагошки, не е сериозно од ваша страна. Те молам, напуштите канцеларијава, ама се разбереме. После ќе се разбереме. Го слушна директор. После ќе се разбереме. Не се секирајте. Значи не се секирајте. Ќе го седнам ја сега на само 4 очи и ќе го натерам да ви се јави на телефон и директно да ви се извини. Може така, може така. Еј, детето ми е истравматизирано, п***ку матери истравматизирано. Како не стреса тоа? Пред цело оделение, не знае азбуката, мислам да прави. Е, немам време бе тука да се з***авам без овакви работи, бе, ајде. Среди тоа, среди тоа, едам бизнес да тирам ја. Драго ми беше, драго ми беше. Немај, гајле, се на јубаво, се на јубаво, шепе, пријатно. Ало, Јован, подитно да се нафрташ кај мене во канцеларија, подитно! Седи бе, седи бе. Па добро бе, мајко му стара, ти знаеш ли кој е овој човек? Дали знаеш? Богат, паметен, со врски во цела држава, по штабови, по ова, по она, и ти најде сеја за една азбука да се закачиш. Абе Јован, абе знаеш ли дека овој ни е спонзор на патронатот? Има врски у министерство, а нас ни требаат ли инспекции? Па не ни треба! Па така е! Видете вака, ја на ќерка му не се извинувам, па цркна лозе да цркнам. Добро, бе, добро, вие сакате писмени или неписмени генерации? Ама што се на генерации, ова, вона, бре? Еве, јас сум директор. Ти мислиш дека ја знам цела азбука? Е, А, Б, В, Г, Д, Ѓ, Е, Ж, З, Л, Н, Н, О, П, Р, Ш.
И сега шо ке ме натереш ти бе мене? Три пъти да ја напишам во домашно азбуката? Чеки се, еве, јас сум педагог, јас ќе знам и азбуката мислиш? А, Ш, и толку знам од азбуката. Толку. Добро, ај, дайте ми визит карта од тој. Еве. Таткото на Пенелопа. Извини се. Извини се, не е ништо страшно. Ало? Таткото на Пенелопе? Овде е професорот Јован. Вака, ви се јавувам длабоко да ви се извинам. Значи, што може директорот и педагогот да се неписмени, тогаш може и Пенелопе да е неписмен. Си извинувам што ја терав да ја знае збуката. Пријатно. Гледаш ме, не е тешко да си... И ова ли е тешко? Заедно су во парно извини, да. Толку су ета. Сега може да си одам? Може. Може. Ајде, чао. Ајде, чао, чао. Ти кажам, нашиве кметови многу ги болело тоа што мораат да изговараат Северна Македонија. Па и мене ме боли задникот што 30 години ме унадеа по него со тоа името и на крај го сменија и шо и без пари го сменија. Него слушај да ти кажам на приказка. Идам ја со еден другар шетаме ми вика Ѓуро, сега те носам у студентскиот у автокоманда да те упознам со две риби. Ја му викам дракче, нема проблем брату, ајде идеме. Идеме ние таму, чукаме на врата, ни отвара една риба стварно јака. А таму нутра од лабината, на еден кревет, испружена уште една јака риба. Викам, дракче, свака час, друже, свака час за рибе. А му гледам, ој, зачуден ко да не ги знае. И си влагаме ние таму у собата, ова обтегната, у секси веш. Мене лиги ми течат, едвај чекам да рипнам на тоа креветот. И дракче вика, здраво, Драгана, и ова го гледа така секси, и му вика, ако треба бе дечко, и Драгана ќе видам. И тогаш сватив дека не е битно името, битен е кешот. Разбираш? А, да. И лебот поевтин еден денар. Партиите рафално се препокуваат. Граѓаните добиваат рани. Работниците се на прав пат. Брго ќе стигнат на улица. Во банана држава најсити се мајмуните. И кеќелавите мажи, жените бараат влакново јајце. Би сакале да започнат нова шарена револуција, но немаат јајца. Агенциите за ветеринарство го отстранија лудилото од кравите. Со воловите сами ќе се справуваме. Писмените ја пишуваат историјата. Неуките им диктираат. Времето е пари. Без парицата не време. Тие со затворена уста секогаш имаат главен збор. Животот е краток. Ако е обратно, долго ќе страдаме. Рете да ви го представиме нашиот афористичар Лазе Стефановски. Лазе, вие сте тазе пензионер. Честитки за пензијата. Благодарам да си дочекате и вие. Благодарам. Дали е досадна ова пензија? Пензијата не е досадна, работата е досадна без ученици. Седиме. Вие цел живот го поминавте во школа, така? Точно така. Во Кичево. Во Кичево, повеќе училишта. Во колку училишта бевте во Кичево? Во 4-5 и најголемата титула беше директор на најголемото училиште во Македонија. Со 2500 ученици, но за жал сега цело Кичево нема толку. А само моето училиште имаше 2500 ученици. Ми фалат учениците, колегите ми фалат. Джагород фали ли? Ми фали Джагород и пак да се родам повторно бе избрал професијата професор. Вие бевте професор по македонски? По македонски јазик, да. Така, така. Добра, еве, ако направите споредба, кога почнувавте со кариерата и кога завршивте со кариерата, има ли промена во карактерот на учениците? Има голема промена. Имаше и дисциплина, меѓутоа имаше воспитувањето, тлееше кај родителите, кај учениците. Значи, воспостан беше тој триаголник на соработка меѓу
учитни, ученик, родител и наставник. Тоа беше многу една јака нишка на воспитувањето и образованието. Значи, првин треба воспитување, после образование. Со здравје да се троши пензијата. Ви благодарам, здраве живи да сме. Вечно сите да се троши. Сера јуво. Оди ме лазе, ајде во. Што повеќе милува вашето душиче? Дошт или сонце? Порно, сонце не го дошт. Сонце. Сонце. Зошто не дошт? Па, дека не можеме да искачаме на двор, не можеме да се дружиме со другарчињата. Ще се имаш чадо? Па не, друго е кога има сонце и кога е убаво времето. Јас мислам дека ако има сонце можеме да играме фудбал. И такви спортски активности, а кога има дошт, мора да има посали и такви работи, и плюс цело време врне и ми се спие кога врне. Сонце. Што сакате повеќе, сонце или дошт? Толку. Ма сонце, дешо моја. Сонце. Ја сонце сакам повеќе. Дождот никако значи? Па добро, и дошт е убаво, да, некогаш да. Еве, од 365 дена во годината, колку би сакале да има дошт? Па сега не знам, ама повремено може да има дошт. Убаво е. Еднаш два пати во месец доста? Да, да, доста. Дошт или сонце? Да. Зависи. Подобро е сонце. Зошто е подобро? Па да те грее дошт, не можеш да излезиш надвор. Ама па ако нема дошт, нема поточиња, ако нема поточиња, нема реки, ако нема реки, нема езера, што правиме све пресуши во Македонија. Да, точно е тоа, ама треба да има и сонце и дошт. Повеќе сонце да има. Кога има дошт, имате реума. Кога ќе станеш сабале, ако те огрее сонце, цел ден сонце ќе те грее. Ако ти удри дошт, цел ден ќе видиш... Кисел. Да, та, баш така. Сигурно сонце, него дошт. Може и дошт, убаво за полјопривреда. Не ли имате чувство дека во последниве години Македонија е испустена од тоа што нема дошт? Да. Да, точно. Имаме сериозен проблем, е, погледнете го през Панското езеро. Најсериозен, не е сериозен, најсериозен. Многу сериозен проблем. Со... Проблемот сериозен, а никој не сака дошт. Абе са, да не се натопиме, да не се стопиме како шеќер. Во продолжение, една и единствена. Дошт. Јас уживам во дошт. Дошт ги вади најубавите чувства во мојата душа. Јас сум посебен примерок. Редко има луѓе, нели како мене. Сите ми кажат, о, лошо е времето, а мене која врне, јас уживам, што да ви кажам. Като имам прозорецот, кога слушам дождо, тоа ми ги миле, душата ми ја гали. Многу ми се погоди прашање, што да ви кажа. Прекрасно, баш ми е драго. А дали понекогаш и си прошетувате кога има дождо? Ма не, тогаш ќе го взимам чадорот и одам по дождо, одам. Дека пливаат улиците, ако сакат, ја одам. Дождот ми е посебно инспиративно ми делува. Ми ги вади лошата енергија, ме треба да пеам и пее душата тогаш кога. Таде си, ги нинара и тоа да, обавезно, да. Прекрасно. Од 10 анкетирани, само еден глас за дошт. Да бидеме реални. Македонија е гладна за вода. Нема потоци, пресушуваат реките. Еве, погледнете го Вардар како изгледа. Преспанското и Дојранското се празнат и така натаму. Дождови јок, со години безмоќни снегови. Луѓе мои, мафнија работава. Да сме малку рационални. Секоја вечер ќе го молиме Севишниот дошт и снег да ни прати. Инаку Сахара ќе станеме. Дефинитивно сонцето е убаво, ама без вода и днината е пепелосана. Пред 18 години на интернет се собрале автомајстори од Словенија до Македонија. Формирале група и решиле да си помагаат и да помагаат во секоја неволја. Некој дефект ако остане, например, во Македонија, па ќе ми се јават мене, па јас ќе организирам, па нели на некој твој пријател, например, ако нешто му се случи некаде надвор од Македонија, ќе слободно побареме, ќе организирам во секој град, имаме по некој од... Мајстор. Па или мајстор, или пријател. Предпоставам дека тука има и соработка во врска со делови што ги нема овдека, ги има така, таму, поевтини се таму, така, за разлика од овде. Така е. Сашо Савевски, попознат како Виски, е дел од групата што се вика XU Auto Forum. Тој е автоелектроничар, а неговите колеги од Триглав до Гевгелија се од сите можни профили. Механичари, електроничари, клучари, електричари, така. Имаме словенци, имаме хрвати, имаме
цела Југославија, Република Србија, Босна, Србија, Црна Гора, од Косово имав не еден даути се викаше. Секоја година овие стотина мајсторишта се среќаваат и си прават дружба. Досега биле во Винковци, Загреб, Белград, Нови Сад, Зрењанин, Битола, Прилеп, Крива Паланка, Нови Пазар, Крагујевац и така натаму и така натаму. Оваа година се сретнаа во Скопје, а фештата се случи минатиот викенд. Организаторот има должност само да обезбеди пристоен хотел, кај што ќе се спие или мотел, и да обезбеди ресторан со музика. Колку души беа сега на последнава среда? Да, значи, од тука имавме нели гости од Скопје, мои пријатели. Околу 40 на луѓе беа дојдени од останатите држави. Зоки од Винковци живее во Виена, ама тоа не го спречило да дојде. Од Виена дојде со авион специјално. Дојде во четвртокот, бев на аеродром, го земав, го испратив на сед. Балканското пријателство нуди и нови животни перспективи. Например, сега имаме човек од Битола, кој благодарение на оваа дружба му се отвори работно место во Германија. Си отиде човекот таму. Сега за оваа месторијада дојде специјално со авион, дојде во Скопје да не посети од Германија. Како изгледа дружба меѓу 40 мајстори? Шарли, Смеј, значи, Пијанка, проблеми никогаш никаде не сме направиле. После толку години познанство, почнуваат и фамилиарни седенки. Се друживме со приватно со неколку од нив. На мојот 50-ти роден ден беа тука во Скопје, пред 6 години. Дојдоа сами или со сопругите? Не со сопругите, тогаш беше фамилиарно. Сега неколку анекдоти од журките. Како се враќало од дискотеката или од не знам кај биле, и тој паднал во река, се истопил, како да ти кажам. Пред 10 години, кога била мајсторијада во Скопје тука, човекот толку се испијанил, што не можел во феријален дом спиеле тоа време, се испијанил, не можел да отвори вратата. И пред врата гревел како мачка и сега него го викаме Дуле Мачак. Требаше да се одржи во Приедор мајсторијада. Од граница Хрватска ги враќаат цела екипа. Човекот од Кула наоѓа преку скеле, преку Сава или преку која дрина, не знам таму преку која река, преку скеле прошле. Ти текнула. Илегално. Па, најверојатно. Нема сила што може да те сопре, сакам да кажам. А овој еден мој другар од Нови Пазар има многу јака изрека што ние кажа на една мајсторијада, вика вака. Човек што сака да дојде, ќе најде начин. Човек што не сака, ќе најде разлог. Во Прилеп, например, кога биле овие пријатели, влегле во такси, не знаеле кој хотел, не знаеле како се вика хотелот, кај престојуваат, биле негде се испијалиле, во 6 сат са бајле, влегле во такси, и овој, кој хотел? И овој, па не знам, бе, вика хотел. Па вика, бе, има пуно хотели, вика, кој хотел, кај сте? Ај, вика, ти вози у сите хотели, дур не го препознаеме. И така, тука сме, тука, да. И така. Си прават и што сови? После една забава, во Пеца Бајла му се јавиле на еден колега кој порано си легнал и го испаничиле дека колата му гори. По гаќи, вика, трчање доле, гледа, нема ништо. Бара на рецепција, нема никој. Кој ми се јави, се јави. И добро, и овие го гледаат, го кришум, нели, го гледаат. Се качил у собата и како идел походникот и го слушаат овие. Добар секс, вика, дуго се памти, знаеш. Балканот би бил рај, кога наместо војни, подметнувања и блокади, би имало дружби и љубов. Знам дека е патетично, ама така е. Шетавме во паркот кога ме начека господјава и ми рече: «Сакаш да ти раскажам смешна случка од животот?» «Сакам, бе, леди, нема проблем». И го вклучив микрофонот. Не, па види вака се. Не ми го туре толку уста. Види, ја никој се зевавме со мажот ми, со свекор ми, свекрва ми. Пријатно. Пријатно. Со свекор ми, свекрва ми, си шетавме секаде низ
мажот ми од Велес. И таму идевме по роднини, ова, она. И еднаш бевме роднини таму, и бевме првен кај едни, и отидовме после кај други. И ништо, ајде, нормално, си отидовме дома, си се качевме у кола, и кога слушам нешто смење, бевме кај сестри, кај се, да сфакра ми сестра. И слушам некое смење, ама не обрати внимание, ја кој се возам у кола, прва да се испрчам. И после никому ништо, ајде, помина тоа. И кога едно известно време, после 2-3 недели, и свекор ми вика, те вика, тетка ти на гости. Добро, ќе да му кисела вода, ќе ја видам. И кога таму, леле, кога ми се сипа, кер, тетка ми, ти мори, што си направила, си го пикнела свекор ти позади у кола, не си му дала напред да се вози, му се смееле сватовите. А, баджанако ти баджанарката. Е. И рече друг пат, вика, тетка ми вика, друг пат да го ставиш напред да се вози свекор ти, нека ја краси колата со него. Ето, не е смешно? Како не е смешно? Ово една сута па што смее. Да. Е, колку убаво го кажам тоа, браво. Како ви текна? Не, па не, стварно, вистина е тоа, вистина. И за сакам, не сакам на некој да го кажам, ама на кого. А, извини, леле, немам саат. А, имаш само една минута, нешто да ти кажам. А, јас сум Игор Стојанов Баркли и сум надпросечно дебел. И, знаеш, си размислувам, тоа самото по себе ми издвојува од другите луѓе. А, ме прави да сум поразличен, во толпата ме прави да штрчам. И колку и да пробувам јас да се интегрирам во толпата, пак ќе штрчам и си викам, па зошто бе да не го потенцирам тоа? Еве, например, сите нормални луѓе, овие славичкиве, носат кошула ГУЦЦИ. Зошто ја не носам кошула БУЦЦИ, буци? Или сите овие нормални имаат бицепс. Зошто да немам буцепс? Исто така, сите овие нормални ве водат подкаст. Зошто да не водам буцкаст? Ај друг пат ќе правиме муавет. Никодим Мидоски има 3 годинки и боледува од тумор во главата. Подитно треба да биде опериран во Турција, па потребна е брза акција. Доколку можете, донирајте 100 денари на телефоните 143-999 за корисниците на А1 и 143-139 за предплатниците на Телеком. Ви благодариме на човечност. Најмалку се среќни оние луѓе кои ги имаат сите причини за да бидат среќни. Пријатно! Пријатно!